По повод 8 март, Меѓународниот ден на жената, Средното општинско училиште Љупчо Сантов и Општина Кочани организираа дебата на тема „Размислувај еднакво, гради паметно со иновација за промена“, што претставува овогодишна глобална тема за празникот и на програмата за жените на Обединетите нации и UN Women. Со средношколците дискутираа жени претприемачки, инженерки, активисти кои прават промена и професорки. На дебатата стана збор не само за значењето на празникот 8 март, туку повеќе за тоа како овој празник се отсликува во контекст на она што е темата на овогодишната прослава на 8 март од страна на програмата за жени на Обединетите нации, а тоа е жените и претприемништвото, иновациите и економското зајакнување на жените. Многу се радувам што токму Општина Кочани се реши на еден ваков настан и што ме покани, бидејќи на тој начин и ние од Скопје се потсетивме дека треба дел од овие настани за поврзани со прославата и промоцијата на прашањето на еднаквоста на жените, кој што најчесто се појавува во јавноста и станува актуелно по повод 8 март, сега и да се симне на локално ниво, да се децентрализира малку повеќе и да може и во други општини да се зборува на оваа тема и да се стекнат нови знаења, увиди, размислувања, да се отвори една дискусија на ова прашање кое што често пати во јавноста знае да отвори, да кажам, горливи прашања и теми. Работам со повеќе општини токму од овој регион, меѓутоа токму за 8 март не сме имале ваков настан во друга општина и во тој аспект да поздравувам Општина Кочани, која што навистина последнава година активно работи на промоцијата на родовата еднаквост во сите сфери на живеење во општината. Очекувам денес дека на овој настан ќе отвориме една дискусија, бидејќи имаме млади соговорници, средношколци, и се надевам дека еве со нив ќе можеме да отвориме некои прашања, да продискутираме за значењето не само на празникот, туку и на разни аспекти поврзани со родовата еднаквост. Присутните на дебатата ги поздрави директорот на гимназијата Игор Христов и градоначалникот Николчо Илиев. Настанот е дел од активностите од локалниот акциски план за еднакви можности на жените и мажите на Општина Кочани, а целта е на младите да им се предочи значењето на долгогодишната борба за родова еднаквост и да се најдат начини да се премостат пречките и да се забрза прогресот кон економската, социјалната и политичката еднаквост.